Седма година поред агенцијата за катастар ја реализираше акцијата Отворено со катастарот со цел решавање на проблемите од областта на катастарот. Во Кочани денеско одделението за катастар беше отворено за граѓаните кои се интересираат за решавање на нивните проблеми. Целта на овие средби е да се надминат и да се решат проблемите на граѓаните од областта на катастарот. Во текот на денешниот ден околу 30 на граѓани ги искажаа проблемите со кои се соочуваат. Во најголем дел се работи за проблеми за нерешени имотноправни односи, проблеми во врска со приватизацијата на крадежното земјиште и проблеми во врска со легализацијата на бесправно изградените објекти. Тоа се проблеми кои се во надлежност на други институции. Сите граѓани беа сослушани, им беа дадени насоки за понатамошно постапување. Најголем дел од граѓаните кои што дојдоа, значи проблемите не беа во катастар. Сепак, тоа беа проблеми кои што за чие решавање се надлежни други институции. Традиционално секоја година агенцијата организира вакви работни средби. Освен тоа, ние сме секој ден отворени за граѓаните, не само на овие денови, значи секој ден граѓаните се тука, ние сме со нив и сме спремни за решавање на нивните проблеми. Петков истакна дека одделението за катастар ќе подготвува бесплатно елаборати за легализација на девоградбите на лицата корисници на социјална парична